Невладината организација Сплотени срца и иницијативата 5 до 12 денес се на средба со штипскиот градоначалник. Од Бочварски побараа да им помогне во реализација на нивната идеја – отварање на рехабилитационен центар за лица со посебни потреби. Потребно е да се изнајде локација, а според нив градот располага со таков објект. Доколку нема оваков капацитет, тогаш ќе треба да се определи земјиште за изградба. Меѓутоа, се надеваме дека ќе најдеме некој капацитет. Во опција е, доколку е возможно, делот од касарната. Бочварски им вети безрезервна поддршка, истакнувајќи дека за реализација на нивната идеја би требало повеќе време. Еден од приоритетите кои што го побараа е малку подолгорочен проект, кој што можеби ќе се задржи 4-5 години до неговата реализација, меѓутоа и да работиме на краткорочните проекти преку кои што заедно, преку нашата соработка ќе дојдеме до заеднички прифатливи решенија. Отварањето на ваков центар ќе биде од огромно значење за родителите, а голем дел од работоспособните лица со посебни потреби ќе може и да се вработат. Овој центар би значел спас за нашите фамилии, за нашите деца и за идните генерации. Значи, во овој центар сите деца со посебни потреби не само што ќе бидат рехабилитирани, туку дел од нив кои што се повисоко функционални ќе си го најдат и вработувањето. Според првичниот план, центарот ќе биде регионален и ќе згрижува околу стотина лица. Првичните калкулации покажуваат дека за негова изградба потребни се околу 100.000 евра.